се бараше и се одобри зголемување на цената на струјата, кога и врапците знаат дека МЕПСО и ЕЛЕМ се уточиште за вработување на пропаднатите политичари кои што ја уништија државата, а во МЕПСО и во ЕЛЕМ се сместени за да зимаат огромни плати, преку 100.000 денари, а баш како заслуга за тоа што ја уништија Македонија како држава. И затоа сега, бидејќи се во пораст вработувањата, непродуктивните вработувања, се бара зголемување на цената на струјата. Но граѓаните тоа нема да го одобрат и МОРО, Работничката партија, во целост стои зад нивната активност за отповикување на последното зголемување на цената на струјата и барање за 30% намалување на цената на струјата и бркање на сите вработени во ЕЛЕМ и МЕПСО кои што се непродуктивни. Значи, во овие две фирми да останат само одржувачите на работа и некој од организаторите. Се друго да биде избркано за цената на струјата да може слободно да се намали за 30%.